Добро, денес во Битолат имаме средба со комората на занетчи. Антонио Милошовски, Бартес и Листа со коалиционет пр Македонија и Матемир, на ње сине Пес Жедоре, пара за начинвета манастире декларој се порта, еда Матеј, дот влен лехцимет нга проекти Македонија Пунсон. Ндеркач Бучвен га кю райони упрем тој се промес проектит Зона районале Жвили море инвеститорот е Аршом дот Марин Дихм прештетит. Секој еден странски или домашен инвеститор што ќе сака Чдо инвеститор вендас апо и уај, че дото дој осе дото јет не дженјите инвестој на районет рурале, дото кет 10-20% пр крај нга штети, дет двите дото лироен пре контрибутеве дери на 5%, дет двите нук дото пагуај татим персонал дет татим фитими. Никола Тодоров, Бартас и Листас на ње сине дуз Жедоре на Куманов прем тој реконструим та ња пјеста спиталијето штетит, ченерта ре урджентаде па и сие на влеја пререт 1 милион еврове. Во рамки на овој проект предвидено е помеѓу другите. Некоја од такти проекти ошто парашикуар брејање апарати то ри пр мамографи, ме те цилин до то завендосоот мамографи вјетер тани ма 30 вите, ве до то вјетно функцион пр да гјит град на Куманов дре фин. Дуке пас парашир се канцери на гји ошто мундје ме шпешт меланија те град, кеми констатуар се кеми невој сериозе пр завендосимин таксај апаратуре на Куманов. На СВМРО до помонефито на денја мандат, Тодоров прем тој се вшатрат Романовц дhe Пчиња, дот кен канализим, курсе персонате вербер дот кен либра, аудио едат 250 либра на вид. Проекте про читатарте те Товас дhe те районите пологот, паралем роје дhe Барци и Листас на јасине Джаш Зјадоре нга ВМРО до помоне Владимир Джорчев. Ајнер Лешок прем тој регулим тоа штратите вардарит, курсе на Јегуновц, Салтаре, Спортиве дhe Рукта асфальтуара.